Добар ден, ученици. Денеска ќе се запознаеме со нова содржина од техничко образование, и тоа наставната лекција „Конструкција на модели и макети од конструкциски материјали, модел на рингишпил“. Цели на наставната содржина се одговорен однос кон работата, а воедно и кон работното место и при организирањето на работното место. Скицирање модели, макети, одбира соодветен материјал за градба. Гради модели и дизајнира, ја испитува функционалноста на модели. Направете рингишпил од едноставни материјали. Еве еден пример на идеја како може да се направи модел на рингишпил. Имате изглед на моделот. Подготвителни активности. Направете истражување за разни модели и функциите на разни вртелешки и рингишпили. Работни активности. Чекор 1. Организација на работата. Направете испитување дали материјалите и елементите се соодветни за моделот што сте го определиле. Чекор 2. Реализација на постапките на работа, мерење, обележување, сечење на елементите. Користете амбалажен картон и со шестер обележете круг со дијаметар од 25 до 30 сантиметри. Користете картон со еден ребраст слој, за да можете полесно да го исечете. Елемент 1, основа, платформа. Елемент 2, кровна конструкција. Елемент 3 и 4, носечка конструкција и основи, косовина. Чекор 3, спојување и дизајнирање на елементите. Чекор 4, постигнати резултати. Овие модели може да се движат и функционираат, да бидат добро и педантно обликувани и дизајнирани. Напомена, користете ги работните тетрадки, имате сите постапки и работната задача испратете ја на мојот мајл.